Ja sam majka na bliznaci. Od koji idni od mojot sin Leo e dete so popreča nas. Leo ima cerebralna paraliza i korisni validna količka za da može da se dviži i da gi obavuva sikoj dnevneta funkcije. Nesikoja poprečenost e vidljiva i тоа не значи дека било кој од вас не треба да има однос, односно да помогне да се прилагоди овој свет, да стане инклузивен. А инклузијата не подразбира сожалување, туку прилагодување на околината, на потребите за детето. Денеска, или личноста, може да биде и личност со попреченост. Денеска емисијата ќе ја посветиме на невидливите попречености, односно кампањата за поддршка на сите оние деца и лица кои живеат со невидлива попреченост. Тоа значи дека секогаш кога ќе видите некој да ја носи оваа лента, тоа значи дека или семејството има дете со попреченост, може да ја носат родителите, или детето живее со некаква невидлива попреченост. Тоа не значи дека вие треба да го сожалувате, туку само значи дека треба апсолутно да го прилагодите вашето однесување како би имале еднакви можности да ги остварите максималните потенцијали исто како вас. Денешниот рецепт може би ќе биде во тој признак. Го нареков декомпониран чизкейк на стандарден и има малку доза на необичност. Чизкейкот како рецепт подразбира малку тесто, убав крем и одреден топик. Навикнати сме да конзумираме тесто, од потоа крем сирење, најчесто се користи маскапоне, и секогаш да биде прикриен со дали е тоа крем од малини или джем од вишни или било кој црвен сладкаст топинг. Денешниот ќе биде од скромната тиква. Го нареков декомпониран бидејќи ќе го направам обратно. Односно, акцент ќе му дадам на тестото кое ќе го наполнам со кремасто сирење, а вкусот ќе биде баш нашата убава македонска тиква. За да го направите тестото, потребни ви се неколку состојки. Имам околу 3/4 сенаменско брашно. Имам еден прашак за пециво. Имам една шолја шекер, обичен шекер бел. Имам 3/4 пире од тиква. Тиквата ја сварив со малку шекер, ја изгмечив и мислам дека многу е важно да ја исцедите, доколку остане доста вода внатре, подолго ќе ви треба време за да може да го испечете тестото кое ви е потребно за да ја направите ова, овој декомпониран чизкейк, нема да го наречеме торта, како што знаете торти не знам да правам. 3 јајца. И се убаво ќе измешаме со миксер. Ова е тоа. Доколку сакате да имате посунгераст слој, а сакам да биде тенко тесто, доколку сакате посунгераст, изматете ги прво белките, па жолчките, па тоа полека соединете го. Јас го направив денеска си во една тава. Може би некој ќе ми замери. И ни треба плех. Јас мислам дека оваа количина е доволна за овие плехчиња кои доаѓаат заедно со редните на горење, ќе го ставам на слој од хартија за печење и ќе го оставам во рерна околу 15 минути. Готово е кога ќе ставите чачкалица на сред тесто и доколку немате ништо залепено на тестото, тоа е готово. Не се грижете што е толку тенко, внатре ставивме пециво и истото ќе порасне, само заради тоа што има пециво внатре. Оди во рерна.
Додека се пече мојата основа за декомпонираниот чизкейк, сакам да ви го подготвам филот. Филот е многу едноставен кога се работи за рецепт на чизкейк. Се користат сирења. Крем сирењето има два типа, или ние во Македонија имаме топено сирење и крем сирење. Ќе употребите крем сирење. Важна е маснотијата на младото крем сирење за да биде овој рецепт, да биде нели филот многу богат. Немој да употребувате топено сирење во кога го матите топеното сирење, има тенденција да се одвои од маснотијата, така да ќе употребите крем младо сирење. Оригиналниот рецепт има маскарпоне внатре. Меѓутоа, ние ќе искористиме она што е достапно во нашите маркети, пакет мака го доставија нашето крем сирење и имаме отприлика 3 лажици крем сирење за овој сос. Да не ги утнам чекорите, затоа што, како што кажав, очаен сладкар су. Другата основа за овој крем се путер и шекер во прав. Класични состојки за секој друг крем. Ги употребив заради тоа што тестото ќе го доминира вкусот на тиквата, многу е шекерасто и ми фалеше малку путер за тоа да биде баш соодветно искомпонирано. Вие пробајте го, кажете ни, пратете ни некој рецепт, може би поинако ќе го искомбинирате. Јас ќе го направам како ролад, но исто така може да го направите во малечки чашки, од тестото да направите модли со чашките и да ги полните баш слоевито. Ред тесто, ред крем сирење, ред некаков топинг доколку сакате, ореви, лешници, било какви јаткасти плодови и така да го изградите чизкейкот во чашка. Кога не знаете да печете торти, ќе измислувате најразлични начини како да направите благо истиот рецепт на 10 пати. Ќе ставиме со миксер, ќе го изматам путерот и ќе додавам полека шекер во прав. Секогаш кога правите било каква комбинација, дали е тоа за крем, дали е за кукис кога печете или колачиња, а се сакате да искомбинирате путер со шекер. Ова е нешто што го научив од сладкарските емисии. Не сум толку вешта, меѓутоа го запамтив и ми се врежа во глава и секогаш го употребувам како совет. Доколку правите колачи, односно бисквит колачи, најважно е, ама ова како маст мора да го запамтите, времето кое ќе го посветите за да го споите путерот со шекерот. Тоа го викаат процес на емулзификација, односно спојување на путерот со шекерот до фаза каде што тие би биле една состојка. Доколку сакате да направите крем, путерот и шекерот се матат кратко. Доколку сакате да направите кукис, тие се матат многу подолго. Луѓето прават грешка и тогаш добиваат некви колачиња кои се тегави. Ја прават грешката така што путерот, бидејќи многу брзо делува дека се споил, го матат кратко со шекерот, а потоа го убиваат брашното, ставајќи го во путерот. Треба да биде обратно. Многу кратко и нежно се мати брашното, а путерот и шекерот треба долго да ги сработите. Следниот рецепт кој ќе ви го направам се колачиња и ќе ви го покажам ова кое, навистина сметам дека е многу важна лекција. Ставам малку екстракт од ванила. Ќе проматам уште еднаш. И на крај ќе го додадам крем сирењето. Thank you.
За да нагласите блажината на кремот, да дадете секогаш еден прстофат сол. Така, солта ќе биде во позадина. А ќе исплива вкусот на шекерот во прав. Не знам зашто го нареков овој рецепт декомпониран чизкейк. Во суштина го нареков така, бидејќи кога правите чизкейк, нели доминира голем слој на крем, кај нас ќе биде обратно. И наместо да правиме торта, ќе направиме ралат. Тоа ми долго беше декомпонирано и така го нареков. Ја проверувам кората и се гледаме наскоро. Кората ја испеков, ја изладив. Предходно, кога ќе ја извадите од рерна, нели ставивме хартија за печење, оставете и дајте 10-15 минути за да не ги изгорите рацете. И за да може лесно потоа да направите ролад, превиткајте чиста крпа на кората. И со помош на крпата формирајте еден ролад, односно да ја дадете насоки на кората, дека ќе биде виткана, а нема да остане цела. Доколку ова не го направите, има голема можност кората при виткање да ви пукне. Значи, вака оставете, а потоа целосно да се олади. Се филува само изладена кора. Употребивме многу путер. Доколку не ѝ дадете време кората да се излади, путерот ќе се растопи и нема да има, апсолутно нема да имате крем, току ќе имате некаков полукрем со шекер, расцеден, растопен путер. Значи, сладките бараат трпение и внимание. Кората моја стоеше завиткана, затоа така лесно се обликува. Ке ја одвиткам, затоа што сакам да ја изфилувам. Имам. Ке оставам целиот крем. Значи не можам без ова. Не знам дали некој може. Ако знаете таков, испратете него. Може би сладкарите. Нели? Многу имаат простор да лижнат од кремовите кои секој ден им се работа. И убаво премачкајте целата кора. Направете ролат. Овој пат ќе мора да си помогнете малку со прстите, заради тоа што не може внатре крпата не биде замотката. И ова е тоа. Само за убавина, шекер во прав, а витаминка. Вториот рецепт кој денеска сакав да ви го покажам се бисквит колачи. Бисквит колачите се, морам да кажам, наше секојдневие, заради тоа што секогаш кога сакаат децата нешто благо, морам да имам нешто брзо кое би го направила, брзо би се испекло, би делувало како да доаѓа од, не знам, некоја убава сладкарница, но би било соодветно за моите вештини. Моите бисквит колачи имаат една основа. Секогаш ставам путер, околу 100 грама на собна температура, ставам шекер, меѓу тоа секогаш го мешам, ставам бел и кафеав шекер, ставам едно јајце и две шолји и една четвртина брашна.
Она што го научив, гледајќи обсесивно емисии за готвење, на, посебно ги сакам сладкарските, не заради тоа што сакам да ги имитирам, знам дека никогаш нема да го успеам тоа, но ме воодушевува начинот на кој со толку многу тарпение, со толку многу прецизни мерки излегуваат совршени рецепти. Најпрвин ќе го направиме, ќе користам две чинии заради тоа што сакам на две места да ги, не знам дали така треба, така ме научија на телевизија, јас ова религиозно го употребувам. Односно, за добар бисквит колаж, за да немате таков при угризот, да немате тегава структура на бисквит колачето, најважно е да бутерот и шекерот долго да ги матите, односно тотално да се соединат во една состојка. Јас ќе искористам мегле бутер, имам кафеав шекер и имам бел шекер. Прво нив ќе ги изматам. Користам само едно јајце за оваа количина. Изматете го. Дайте му малце исто така внимание, затоа што сакате да направите пена, доколку сакате да бидат уште по-пуфнати внатре колачите, ставете, прво изматете ја белката, па жолчката, па соединете. Јас баш и немам толку тарпение. Мислам дека се баш солидни и на овој начин. Додадете малку екстракт од ванила. И соединив јајцето, путерот и шекерот и го додавам брашното. Ке мешам полека. Пред да ми се соединат глутенот и сите состојки, ќе додадам едно лажиче сода. Та, не е тука за да ни го подигне тестото. И содата има солен вкус. Мислам дека баш совршено ќе го избие шекерот во позадина. Односно, ќе го додадам целото. Треба да добиете тесто кое е лепливо и не може да го месите со рака. И ова е основата за бисквит тестото. Бисквит тестото може да се полни со најразлични состојки. Може да ставите чоколадни парченца, може да ставите искршено чоколадо, може да ставите гумени бомбони, суво овоше, апсолутно се. Јас избрав денеска кршени лешници. Ке ги искршам грубо. Ги додадам во смесата. Нема да се грижам колку лешници сум ставила во кое колаче. Тие се тука да бидат
јаткастиот дел во моите бисквит, денешни бисквит колачиња. Вие направете други верзии, направете верзии со, може би, не знам, чоколадо. Апсолутно, се оно што сакате да го ставите. Ќе оди во фрижидер 15 до 20 минути и потоа оди на печење. Обидов да ви презентирам два рецепти, благи рецепти од мојата кујна. Ви подготвив декомпониран чизкейк и колачиња, бисквит колачиња со путер, каде како основа употреби флешник. Денешната емисија исто така ја посветуваме на оние со невидлива попреченост. Знакот на зелена позадина со сончогледи значи дека лицето е со одредена попреченост, невидлива за вас и треба многу да ги обсипате со љубов. А ние се гледаме веќе во следната епизода на Готвиме со Маја.